Благодарам и јас за ова детално објаснување на предлогот на закон. Дали некој бара плус збор во врска со ова законско решение? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и ве известувам дека Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците го проследува предлогот на закон за изменување и дополнување на Законот за управување со конфискуван имот, имотна корист и одземети предмети во кривична и прекршочна постапка на понатамошна обработка во Собранието. За известител на оваа точка го определувам колегата Сергеј Попов. Точка број 2. Предлог на закон за дополнување на Законот за заштита на личните податоци, поскратена постапка, поднесен од пратениците Драган Ковачки, Зоран Коцевски, Никола Коњановски, Зоранчо Јованчев, Бране Петрушевски, Бојан Стојановски, Александар Јамалов, Тони Јаревски, Павле Арсовски и Љупчо Пренџов. Согласно член 158 став 2 од Деловникот за работа на Собранието, амандман може да се поднесе до почетокот на седницата за второ читање на предлогот на закон. Ве известувам дека во рокот утврден со закон не се поднесени амандмани од овластени предлагачи во врска со ова законско решение. Дали некој бара збор во врска со точка број 2? Збор повторно има колегата Бране Петрушевски, кој што е еден од предлагачите на законот. Повелете.